Вчера Собранието на Република Македонија го донесе Законот за ратификација на Северноатлантскиот договор. Претходно, Собранието на 23 декември 1993 година донесе одлука за стапување на Република Македонија во членство во НАТО. Вчера слушнавме дека по донесувањето на овие акти Република Македонија веќе била членка на НАТО. Со донесувањето на одлуката и ратификацијата на НАТО договорот, постапката за прием во НАТО не е завршена. Уставот на Република Македонија мошне јасно ја утврдува постапката за прием на Македонија во сојузи. А НАТО, според своите документи, не се смета за меѓународна организација, туку самиот се дефинира како сојуз, односно НАТО сојуз или на англиски оригинал НАТО алијанса. Според Уставот на Република Македонија, член 120, актите донесени од Собранието за членство на Република Македонија во НАТО сојузот се сметаат за усвоени, ако на референдум за нив гласале мнозинството од вкупниот број избирачи. Значи, внимавајте добро, според Уставот, сега е потребно Собранието на Република Македонија да распише референдум за усвојување или неусвојување на актите за прием на Република Македонија во членство во НАТО сојузот. Според Уставот, последниот збор за членство на Македонија во НАТО треба да го кажат на референдум македонскиот народ и државјаните на Република Македонија. Очекуваме пратениците да ја започнат законодавната постапка за распишување референдум за членството во НАТО. Затоа, денеска, со писмо предупредување ги потсетуваме пратениците да го почитуваат Уставот. Во спротивно, за кршење на Уставот како највисок правен акт во државата, одговорност мора да има.